Dobro večer, počitovani gledači. Novo izdanje na emisije Da zaspi ako možeš. Ovo je pot od našeto alternativno studio. Ja sam Dragan Milosaljević, kolega Goran Momirovski. Ovo je pot od ta podalečna leva strana. A večerova naš gostin vo studiju, to je zamjenik od ministar za lokalna samouprava, gospodin Zoran Dimitrovski. Dobro večer. Ako sam da dodam, Dragan, ja uopšte sakam da dodam. Zoran Dimitrovski i Žoro je da zamjenik ministra za lokalna samouprava vladata na Dimitar Kovačevski, ne li, sega. Но во студиово се надевам дека повеќе ќе зборувате, ќе зборува Жоро, колеги сме, нели, пронешни, како човек што ги познава работите не само како дел од владата, туку како човек што долги години е аналитичар, уредник на Фокус претходно, значи човек што извонреден добро ги познава во стршта сите македонски проблеми. Добро вечер, нели, и од мене. Добро вечер и актуелен генерален секретар на Демократскиот сојуз, да не забораваме. Да не забораваме. Демократскиот сојуз на Павле Трајанов, член на владината коалиција. Трајанов, од кај да почнеме? Да, јас би сакал да започнам од ова што се уште е ужасно актуелно. Еве, сега една информација што ја прочитав, исто така ме загрижи, слободно можам да кажам, е именно една пријателски фудбалски натпревар меѓу ФК Скопје и Пирин од Благоевград. Требало да се игра деновиве, меѓутоа бугарската страна сега веќе одбила да игра, затоа што навивачите на овој клуб побарале дека не сакаат да се игра фудбалски натпревар со екипа од држава во која што има антибугарски став. Значи, успеа бугарите сега и спорто да го вмешаат во целата приказна. Па, да ви кажам искрено, јас бев околу нова година приватно во Софија, да се видам тамо со некои пријатели и роднини, и ја забележав таа загриженост. Тамо ме прашуваа луѓе вака приватно, буквално, што се случува кај вас, зошто е таа антибугарска хистерија? Зошто ги мразите толку бугарите? Зошто ги дискриминирате? Јас си викам, луѓе, што станува збор? Значи, вие добивате овде очигледно погрешни информации. Се зборувам за обични луѓе, не зборувам за оваа политичка елита или за новинари, наши пријатели. Информирана јавност. Да, не информирана јавност. Туку оние што се информираат од медиумите. И постои таква пропаганда, ако можам така да кажам, и намерата на фактички на одреден дел од политичките елити во власта, и исто тука и медиумите играат таа улога, да шират една хистерија во смисла дека овде бугарите се загрозени како заедница. Дека овде да бидеш бугарин значи нешто што е комплетно извртување на тезите, зашто ние допред известно време топката беше буквално во нивниот двор, знаеме што се слушува со правата на македонците, судот за човекови права во Страсбург и така натаму. Тие ја свртеа приказната буквално на условно речено на тоа дека Македонија ги загрузува правата на бугарите. Сега се разбира, повод за тоа беше овој настан последен на тепачката со тепачката Пендиков. На Пендиков. И тука мора да кажам дека моите сознанија, кои што се и потврдени, можам да кажам, формално и официјално од нашите безбедносни служби, и тоа што е и официјален став и на Министерството за внатрешни работи, меѓутоа не е споделен со јавноста затоа што истрагата се уште е во тек, е дека тој настан е буквално се должи на приватна кавга околу наркодилерство и долгови во врска со дрога, а дека елементот на припадноста на или националната припадност како се определува тој господин како бугарин е злоупотребен. Јас верувам дека има многу луѓе кои што се фрустрирани од целата ситуација која се случи со регистрацијата на овие бугарски клубови во Македонија, со имиња кои провоцираат, со негаторска реторика и така натаму, и дека има многу луѓе кои што меѓу другото и ако не би сакале да претепаат некој бугарин, во секој случај ги мразат. Има такви луѓе кои што се фрустрирани. Меѓутоа, во овој случај, знам од нашите безбедносни служби дека буквално во таа комуникација малте не е расчистено дека станува збор за долгови во врска со некакво наркодилерство, а дека елементот на етничката припадност може би бил злоупотребен во приказната во смисла на тоа
ајде бе ти бугарин еден дај ми ова што ми должиш пари тука и тука настанала те пачката. Меѓутоа без оглед како и да е, јас морам да бидам дециден дека насилство не смее да се случува и не смее да се злоупотребува од друга страна етничката припадност за затскривање, за скривање за одредени криминални активности. Да, но на бугарската држава и покрај... Само да кажеме дека никој не е за насилство и сите го осудивме чинот на насилство. Абсолютно. Без разлика дали е за наркодилерство или за било каква етничка припадност, верски и така натаму. Тоа се подразбира. Сме против, да. Но бугарската држава, иако сосема известно ги знае овие информации кои што и вие сега не ги споделувате, тешко е дека бугарите не се информирани. Јас мислам дека име официјално пренесено од нашите служби. Дека се работи за судир меѓу наркодилери, да речеме, и луѓе инволвирани во бизнисот дрога. Со тоа што тоа ќе има дополнителна нели истрага, ќе има веројатно судски процес затоа што имаме во притвор некои луѓе и на суд ќе ги чуеме. Тоа е во ред. Чуеме аргументите. Тоа е во ред, меѓутоа бугарската држава и покрај информациите што ги има од теренот го подига нивото, значи министерот за надворешни работи го подигна на ниво на Европскиот совет ова прашање. Напади врз бугарите само заради нивната самосвест, бугарите се под притисок, повторно закани со вето, еве сега се појавуваат неофицијални се уште, велат ке размислиме, она заменик министерка вели ке размислиме, ако продолжат во тој правец. Ако не, ако не запре прогонот врз бугарите во Македонија, Македонија ке добие вето. Сакам да кажам, може да се најде нов пример, нова причина за подигање на скичката за вето во било што. Утре заутре некој ќе му рече на некого на улица абе бугар или не знам сега карикирам и тоа ќе биде доволен доказ дека во Македонија влада антибугарски сентимент дека сме ние речиси фашисти и заради тоа треба да добиеме вето. Апсолутно станува збор за злоупотреба на овој инцидент кој за кој што иако се уште не се расчистени работите до крај со оглед на тоа што имавше и повеќе други настани претходно чествувањето на Мара Бунева и она што се случи со она група на Джамбаски, дека во прашање се и одредени подземни разузнавачки структури кои што бараат немири, сакаат да има намерно немири, инциденти и скандали. Па дури, искрено речено, и до такви сознанија дојдов кои што се потврдени, дека имало и одредени вооружени групи во известни периоди кои што требале да влезат во Македонија, но се спречени со разузнавачки активности на нашите служби. И дека сето тоа... Неутроски, ово што кажувате... Ова зборувам не вооружени групи во смисла на милитанти кои што сега ќе дојдат да направат тероризам, туку луѓе... Кои што имаат луѓе оружие, кои што меѓу другото имаат и некакво оружие. И дека тоа било... Не зборуваме за воени формации. Не зборуваме за воени формации. Индивидуалци. Зборуваме за индивидуалци кои што здружени сакале да искористат настани како што е и овој со Мара Бунева и така натаму. Само да го расчистиме. Само да расчистиме, зборувате за лица од соседна Бугарија. Лица од соседна Бугарија, да. И дека тие врски, тоа што се моите сознанија, дека тука се инволвирани одредени руски, проруски разузнавачки структури кои што сакале фактички да прават такви инциденти. Меѓу другото и поради тоа, ако се поради тоа имаме еден потврд став моментално, ако сакате и од наша страна на владата, па дури го видовте и министерот во Османи во Софија кога кажа дека нема да дозволиме некој да доаѓа во Македонија да го навредува и македонскиот народ. Тоа е првпат. Второ, имаме исто од председателот за прв пат, нели, да се прогласи Джамбаски за персонално грате, иако ние, како партија, уште пред десетина дена тоа го баравме, а тогаш ни беше речено, ајде, нема да му ги креваме акциите, тој е маргиналец, да не си правиме дополнителни проблеми и така натаму. Меѓутоа, буквално оно што ние го предлагавме и како Демократски сојуз, меѓутоа и други разумни луѓе, дека луѓето што доаѓаат да провоцираат во Македонија, не име местото тука. И дека видовме дека тоа не се само реторички провокатори, дека тука веројатно има сериозни разузнавачки структури кои што се за тоа, кои што би сакале да има инциденти, не дај Боже да има некој повреден со куршум или убиен, не дај Боже, за да се заострат дотаму односите и нормално тоа да се користи по тоа. Иако не верувам дека меѓу две НАТО земји може се можни поголеми конфликти, како што се Македонија, меѓутоа да биде искористено онака како што господинот министер за надворешни работи на Бугарија сега го прави. Милков, да. Милков. Пазите, во таа негова изјава господинот Милков вели
не само заради овој инцидент, туку вика таму има серија настани предходни кои што докажуваат дека се дискриминирани бугарите. За кој настан? Тој го цитира дури и законот донесен за здруженијата. А дека не можат да имаат имиња кои што се поврзани со нацизмот, со фашизмот, особено со негирањето, многу чудна со негирањето на македонскиот народ. Значи фактички ние стоиме цврсто, јас мислам дека и ова влада, иако претходно имаше дилеми дека ќе се прави нов закон, ќе се менува, па може да им се дозволи, па не знам што, нели имаше такви некои спекулации во јавноста, мислам дека сега е многу јасно дека не само што тие здруженија нема да можат да бидат регистрирани доколку не ги променат имињата, туку дека таков тип на провокации, јас би додал посредбата по она што го изјави Османи во Софија, дека не е доволно само да не доаѓаат овде представници од Бугарија кои што ќе провоцираат, туку и овдешните бугари. Знаете, вие ако барате човек кој права, и логично е, ние сакаме да ги заштитиме сите малцински права во Македонија, на сите како и да се чувствуваат. Не е спорно, нека бидат бугари, нека бидат од било која етничка заедница. Меѓутоа, не можете вие да вашите малцински права ги градите врз нестреката на другиот и да го негирате мнозинскиот народ. Значи, вие не можете да имате таков тип на право и да барате уште да бидете дел од уставот. Значи, ако сте вие лојални граѓани на Македонија, мене ми израдува, и тоа вчера го кажав на средбата што имавме со премиерот коалициона, дека ме израдува што видов на ова со Мара Бунева, кога беше чествувањето, имаше еден македонски бугарин од Струмица, Митко Джокерот, кој го знам со години, да не речам со децении. Знаеме, да. Тој јавно каже дека ја не стојам за ова што го изјавува Джамбаски. Кажа, не можеме да зборуваме ние дека Македонија е бугарска. Како е Македонија? Јас сум бугарин, веле. Јас така се чувствувам. Тој има и бизнис во Бугарија и така натаму работи. Меѓутоа, Македонија не е бугарска, Македонија е македонска. А ние како бугари имаме право, нели, да ги... И тоа никој не го спори. Од тие причини сметам дека е добро и сите оние што во Македонија, да упатам една порака, ако можам и до бугарската етничка заедница во Македонија, која што од почетокот знам дека е лојална на македонската држава, да не подлегнуваат на разноразни мешетари и подземни разузнавачки структури кои што може да влијаат во насока на правење на провокации. А овие клубови беа провокативно направени. Овие личности што се појавува се инсталирани да направат. Тоа го признаваат дури и луѓе од Бугарија. Апсолутно. И сега сакам да прецизираме на работа. Ние вчера во емисијава зборувавме за опасност од дестабилизација, да речем, на Македонија за време на Чествувањето на раѓањето на Гоце Делчев на 4 февруари. И тука изложиме неколку информации. 75 луѓе кои што се веќе регрутирани за да влезат во Македонија и да се измешаат со дел од луѓето овде, кои што се дел од разузнавачките служби. Мене една работа се ме бунило што укажувате вие. Од една страна се работи за разузнавачки операции, да речам, или активности, а од друга страна се работи за некакви проруски или руски инсталации. Мене ме наведува на фактот дека во рамки на бугарските тајни служби има руско влијание кои што успеваат преку бугарските служби да се инфилтрираат во Македонија. Исправете ме ако грешам. Дали се тоа официјалните бугарски служби? Се анализираме. Јас не можам тоа да го тврдам. Меѓутоа, станува збор за руски инсталации во Бугарија, кои што потоа нели овде фактички за руски инсталации таму. И знаеме дека во Бугарија има сериозни руски инсталации, разузнавачки, подземни, и поврзани со одредени бизниси, поврзани со одредени политички елити тамо, јасно ви е, и дека тие луѓе ги злоупотребуваат токму тие етнички прашања за да направат конфликт кој што ќе им одговара, нели, во одредени геополитички околности за војната што е во Украина и така натаму. Да, вчера и нашиот гост Антони Менкиновски апелираше... Но сакам да кажам дека на овие кругови, јас тоа во разговори со наши официјални државни структури, е кажано дека на нив нема да им биде дозволено да ја минат границата. Тие нема да можат да влезат во Македонија. Значи, нема, едно е прогласување некој персонален грата и така натаму. Меѓутоа, тие структури ќе бидат следени, дури резолутно е кажано дека тие структури нема да се приближат до Македонија, затоа што ги знаат кои се, им ги знаат веќе нивните имиња и буквално од каде доаѓаат. А оние граѓани што ќе дојдат како нели мирни граѓани да дојдат да честуваат на гробот на Гоце Делчев, каде што ќе има сериозно обезбедување,
ќе оди премиерот на штамо, ќе ја предведе владината делегација, дека сето тоа ќе им биде дозволено. Меѓутоа, се е снимено, видени се кои се структурите и нема да им биде дозволено присуство во Македонија. Претпоставам дека вчера затоа се вие не сте дел од нели значи структурата на Пендаровски председател, вие сте во владата, меѓутоа претпоставам дека Пендаровски веќе ги има тие, особено што под негови ингеренција агенцијата за разузнавање, веќе ги има тие податоци, тие се разменети и владата е подготвена за тоа што ќе се случува во наредниве денови. Јас мислам дека тоа е, тие информации се споделени на ниво на она што вчера се слушуваше на Советот за безбедност на председателот. Иако јас не користам такви информации, да, немам пристап до такви информации, меѓутоа јас дознавам од други луѓе во владата дека за што се работи. Друг, може ли да дадеме една оценка? Колку е опасна оваа ситуација? Вчера, после емисијата, нашиот гостин Тони Менкиновски апелираше институциите да ги преземат сите можни мерки. Вие велите сега дека се преземаат мерките, јас сакам да верувам дека е така. Меѓутоа, постои ли опасност да дел од тие структури веќе се во Македонија и дека тие структури може би се под радарот на македонските власти, дека дел од тие луѓе се македонски државјани, дел од тие луѓе може би воопшто немаат бугарски државјанства, затоа што знаеме како работат тајните служби. Не секогаш е се видливо. Некогаш имате ситуации каде што луѓе, еден човек е доволно да направи големи проблеми. Дека оваа работа, во оваа работа Македонија не е сама. Дека тука се нашите стратешки партнери, Соединените Американски држави. Дека тие знаеме каква е нивната улога во сите настани во регионот. Пред се ја знаеме и геополитичката состојба во која е регионот и Европа, војната во Украина и така натаму. И дека овој регион е баш онака под стратешки некаков доминион на Соединените Американски држави. И дека се предупредени и македонската и бугарската страна од американците токму за тие структури и дека треба да внимаваат што прават. Друго прашање е ова одредена политичка елита во Софија, на која со некакви ситни политички поени се обидува да ќари на условно речено правата во бугарите во Македонија дека се загрози. Вие, ако сакате, значи некој ги предизвикува, ја го предизвикува тоа загрозување на правата во смисла, односно дува прави еден инцидент настан, дува одреден балон, предходно прави настаници кои што нели инсталира клубови со фашистички и нацистички имиња и со негирање на македонскиот народ, потоа има реакција и потоа тоа се злоупотребува од страна на разузнавачки подземни структури за инсценирање на инциденти кои ќе доведат до одредено крваво сценарио. Крвавото сценарио не е само по себе идеја, затоа што вие не можете да направите војна помеѓу Македонија и Бугарија. Сега тука не сум безбедносен експерт да анализирам, објективно не можете да направите војна меѓу две членки, меѓутоа можете да го кренете бугарското вето. Вие можете да направите таква еуфорија во Бугарија како што и се прави, меѓутоа јас мислам дека и бугарската страна е предупредена, како што е и Македонија предупредена да внимава на овие инсталации и дека тоа нема да може да оди до бескрај. Дека ќе мора да внимаваат двете страни. Мислам дека ова од друга страна е добро, во сето зло. И е добро што се случи затоа што Македонија за прв пат, после неколку месеци, ако се сеќавате, јавноста му забележуваше на министерот Османи, па чи сте вие министер? Дали сте бугарски министер или сте македонски? Па не можете цело време да ја браните Бугарија, а македонците да бидат во Македонија, а нивните интереси да не се заштитуваат. И ова беше за прв пат кога го видовме министерот Османи, иако во една чудна посета во Софија да го посети овој повреден господин во наркодилер и нарко добро. Да. Во една чудна посета за прв пат го видовме да застане со една малку потврста изјава во однос на македонската. Иако молчеше додека Милко велеше дека во Македонија се враќа времето на насилството. Абсолютно. И убиствата. Што исто така тоа е. Тоа време на насилство и убиства е време на убиствата, денес кажа Пендаровски, Втората светска војна од 41-ва да она што го правил фашистичкиот окупатор овде, меѓутоа јас ќе кажам и време на насилство и убиства по софиските улици на во војните на историската ВМРО, ако се сеќавате, и во она пресметка на врховистите со централистите, каде се убиени стотици македонски водачи, интелектуалци, војводи и така натаму. Така што Македонија нема такво искуство. Има едно искуство од Кралска Југославија, кога овде имало исто така кралска, српска чизма, каде што
каде што е газен секаков отпор и каде што историската ВМРО на Ванчо Михајлов со уфрлање на чети се спротивставувала. Па потоа тие го злоупотребуваат во својата историска приказна дека бугарите во Македонија како население биле. Да. Биле притиснати, иако станува збор за македонско население, а точно е дека имало бугарски чети кои што се уфрлани и луѓе кои што соработувале со историската ВМРО на Ванчо Михајлов, кои се спротивставувале на режимот на кралот Александар. Меѓутоа, таа злоупотреба дека Македонија е позната како држава или како некаков ентитет во смисла на тоа дека предизвикува крвави насилства, и историски ја нема. Па, тука има можеби сите Српска... освен за Бојер Османи, затоа реков и Бојер Османи, понекогаш мислам дека требаше да реагира соодветно потврсто, како што мислам дека и владата мораше претходно на вакви слични провокации да реагира потврсто. Апсолутно, ние бевме за цврста реакција, меѓутоа нашите предлози тогаш беа не ги прифати, едноставно рекоа, па нема ние сега што цврсто да реагираме, ќе комплицираме така состојбата. Значи ако вие очекувате... Јас разбирам да се биде, ете, да се биде прагматичен, да не се креваат тензиите со Бугарија, меѓутоа ако предвреме се реагираше, владата покажеше јасно дека Џамбаски не смее да влезе овде, ќе беше ситуацијата многу подобро. Ние очекуваме од македонската влада, и тоа му го кажа вчера и на премиерот и на другите представници тамо, дека очекуваме од нашата влада и од нашите министри да ги штитат македонските национални интереси. Се разбира да ги заштитат и правата на малцинствата во Македонија. Никој не вели дека ние треба да се однесуваме кон малцинствата во Македонија патерналистички во смисла или да ги негираме нивните права. Де факто не се однесуваме. Де факто не се однесуваме. Ние сме земја пример која што се не е тоа флоскула. Сериозно сме земја пример каде што има најунапредени човекови права во смисла на етничка припадност. Но вие истовремено без оглед дали станува збор за Бујар Осман или за некој друг министер, за премиер и така натаму, вие вашата прва основна работа е да ги штитите правата на мнозинскиот народ во Македонија. И на малцинствата се разбира, меѓутоа и на мнозинскиот народ. И на сите подеднакво, да бидеме прецизни. Односно на сите подеднакво, како што треба според уставот и според законите. Сега да ви кажам, има уште нешто друго. Точно е дека вие треба да ги заштитувате оние што се по малцинските заедници повеќе, затоа што тие се поосетливи, нели, повулнерабилни, би рекле, поповредливи. Но во тој случај и другата страна која што тврди дека има овде свои граѓани, нели, 3.500 бугари се пишуваат, и другата страна треба да се грижи повеќе за вашите граѓани, односно за луѓето што се чувствуваат македонци во Бугарија. Кога тие се загрижени само за бугарите, Бугарија нема македонци. Па не, има по попис, по најновиот попис има околу 1000, колку се, претходно беа 1600. Се шегувам, Бугарија не признава македонци. Не признава, него сакам да кажам, вие можете да го правдате својот однос дека јас ги штитам малцинствата во Македонија, во смисла бугарското или некоја друга етничка група. Меѓутоа, другата страна треба да биде исто така загрижена да го штити не своето малцинство овде, туку малцинството наше таму. Така. Господин Димитров, ќе се извинувам. Во оваа нервозна, напната атмосфера која што владее несомнено во релациите со Бугарија, се согласуваме дека се наметнува од таа страна на границата, на дневен ред се уставните измени. Уставни измени кои што имаат реално едно единствено вистинско барање, тоа е Бугарија да влезат во уставот. Значи, во една, нема да наречеме непријателска, меѓутоа во секој случај нездрава меѓусоседска ситуација. На дневен ред ни се уставните измени во кои што бугарите треба да влезат во уставот. Денеска господин Џафери вели дека до јуни би требало најдотам да започнат преговорите за уставните измени, односно процедурата како му доаѓа. Уставната процедура во собранието. Да, во собранието. Да. Опозицијата е, нели, апсолутно против. Од вас се очекува да обезбедите 80 пратеници за такво нешто. Меѓутоа, повеќе од јасно и во некои идеални услови, веројатно би било за добар дел од граѓаните проблематично. Сега, кога се соочуваме со овие вакви нездрави односи меѓу Македонија и Бугарија, објективно јавноста да биде против овие уставни измени. Едноставно го чувствуваат како еден вид притисок кој што не го заслужуваме. Јавноста е против уставните промени од една единствена причина што по тоа прашање немаме елементарен реципроцитет. Кога велам елементарен реципроцитет, сметам на однос
на бугарската држава и на бугарската официјална политика кон Македонија, кон македонците, кон македонскиот народ и на крајот кон македонците што живеат во Бугарија. Значи, вие, ако се уште, јас со сета почитнели на одредени бугарски интелектуалци и така натаму, кои што имаат широки сваќања, значи, имам доста пријатели во Софија, ние се уште немаме цврста политичка елита која ќе расчисти со Санстефанските соништа, која ќе расчисти со идејата. Ја не велам дека нивната намера да ја бугаризираат Македонија. Меѓутоа, елементарен е факт дека се уште има тенденции македонската историја да се прикаже како бугарска и да тоа да биде како услов да ние бидеме еден ден членка на Европската Унија. Тоа е историската комисија. Формално правно историската комисија за да најде некакви компромисни решенија, меѓутоа вие во историјата не можете да најдете компромисни решенија и формулации за некакви историски настани. Никој не успеал до сега такво нешто да направи. Да, значи вие можете да најдете некоја формулација која што ќе биде неутрална, ама нема да биде ни на едната ни на другата страна. Ама не можете да направите дека, не знам, некој од македонец да го направите бугарин и обратно. Така што во контекст на уставните промени јасна е не само нашата позиција, да речеме како партија Демократски сојуз. Значи, и мислам дека мнозинството граѓани, никој во Македонија, покрај толку заедници што се примени во уставот, никој не би имал никаков проблем, да речеме, често се зборуваат, нели, хрвати и така натаму. Хрватите имаат 21, 22, 22 нации во уставот имаат хрватите, 22 малцинства, 21 или 2. И македонците се таму. И македонците, и бугари има во хрватскиот устав, иако неколку стотини живеат. Значи, никој нема против да влезе одредена нација која, чија политика има кон вас реципрочен однос во смисла на тоа не во уставот да ве стави, туку во смисла да ве почитува како не само како одделна нација денес, туку и да право на вашата, на вашиот историски континуитет како нација да го почитува. Никој не вели дека Бугарија треба официјално да каже дека Гоце Делчев од македонец. Никој зборува дека тие можат да си градат своја историја и така да ја образуваат своја нација дека Гоце Делчев е бугарин. Меѓутоа, историските факти се тие кои што се. Тоа е точно. Меѓутоа, историските факти се случуваат во одредени историски околности и историската наука кон нив гледа различно во однос на тоа кој историчар со каков материјал на историска архива располага и како ги толкува во одредена контекстуализација на историскиот момент. Ние не можеме да не одиме во таа, не е тоа целна ова емисија, доста долго сте го расправале тоа. Меѓутоа, поентата на уставните промени е многу едноставна. Вие морате онборд да ја качите опозицијата. Значи, морате ВМРО ДПМНЕ да го убедите, затоа што сметам дека никој веќе во Македонија не е спремен, и тоа сме го разговарале и на ниво на политички партии, не е спремна власта да влегува во одредени купувања пратеници, како што се случувало во минатото, закани со не знам, затвор и така натаму, или на друг начин, со обвинителство, дека тоа е веќе забавен. Значи, тој процес мора да биде чист. Владата вчера премиерот не информираше дека ќе го отвори процесот на дебати по прашањето за уставните амандмани. Ќе ги даде уставните амандмани за јавноста, што има намера да ги усвои, да секој го убеди за што станува збор. Нели? Дека не е голема трагедија да влезе некој во уставот. И не е голема трагедија, на вистина. И реално не е. Реално не е. Меѓутоа, проблемот е целиот контекст. Јас слушам дека опозицијата вели, нели, господинот Мицковски, дека во вакви околности не ни требаат некакви гаранции. Искрено речено, гаранции многу тешко може да даде Европа. Иако постојано сме убедувани од европски високи политички личности дека никој вас нема да ве оценува за национални прашања и така натаму. Вашиот идентитет ќе биде зачуван и така натаму. Вие гледате дека Бугарија при првиот инцидент, првиот настан, вели вето ќе ставиме одма. Нешто што може би е инсталирано од други подземни разузнавачки структури, нешто што не е однос на македонците кон бугарите. Ние немаме омраза, зошто би имале омраза кон бугарските граѓани, кон бугарската нација или кон тие што се кажуваат за бугари во Македонија.
Господин Димитровски, се извинам, во вашиот одговор не се содржи решението во основа на работата. Затоа што, да, ние од бугарска страна немаме реципроцитет, ние од бугарска страна немаме позитивни сигнали. Значи... И сега ние треба да направиме уште еден чекор за кој што немаме никаква гаранција дека има нешто повратно. Јас, значи, буквално во сите разговори, не само со членови на владата, сакате и со премиерот и со други, тоа го велам тоа постојано. Вие сте должни како министри, министр за надворешни работи, секретар за евроинтеграција, министр за значи вице-премиер за евроинтеграција, премиер на владата, председател во претставувањето на Македонија надвор. Вие сте должни да ги застапувате нашите интереси и да барате реципроцитет. Реципроцитет во смисла не да се смени јакобинскиот бугарски устав во кој што сите се бугари, тоа знаеме дека не е можно, туку да биде подадена рака ние македонскиот народ, македонските граѓани. Па ако сакате и голем дел албанци во Македонија сакаат да видат подадена рака од соседот. Зошто ние сакаме да станеме членка на Европската унија, да се гледаме со Бугарија на нишан, да влеземе таму по диктат, понижени во Европската унија или да бидеме пријатели рамноправни. Значи сакаме да градиме добрососедски односи и да бидеме добри пријатели. Ние мора да видиме подадена рака од бугарска страна и да кажеме, значи постојат редица начини. Постои начин македонскиот, јас сум разговарал со бугарски интелектуалци кои што го сметаат тоа што Бугарија стави фуснота, односно онаа посебна изјава за македонскиот јазик, ја сметаат навистина за анахронизам. Дека македонскиот јазик потекнуваат, дека од бугарски јазик и дека, не знам, норма, диалектна и така нато. Дека и тоа е навредливо за нас. И тие велат, ние веднаш би барале од, еве, како интелектуалци од бугарска влада да го тргне тоа. Дека тоа е, значи тоа би бил еден гест на добра волја за натаму. Дали е доволен, не знам. Значи, Бугарија ќе мора да го прифати правото наше, не само на самоопределување денеска, туку правото на моје, на самоопределувањето на моите дедовци. Убаво звучи вака, ќе мора, нема не, да не, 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 сакам да ви кажам, објективно, велам, ќе мора за да капацитет во бугарското за да ги прифати македонскиот народ, велам, ќе мора. Но, а во таа смисла... Значи, ако сака да ги прифати македонскиот народ, да. Нема да мора. Седен пример... Инаку не мора, да, не мора ништо се еден сила. Пример, еве, додека зборуваме овде, добивам информација од Бугарија, од мој пријател Бугари, инаку, иако и други луѓе ми јавуваат и македонци, дека вечерова Ангел Џамбаски, европратеникот, на телевизијата Нова, бугарска телевизија Нова, бил запрашан за честувањето на Гоце Делчев Денденов во Скопје, рекол немал намера да оди, но откако добил информација дека го биде забрането да влезе во Македонија, тој сега вели, ќе одам да видам кој јунак ќе ме запре. Да, ќе ги има тие силења, тоа е точно. Поентата ми е дека Бугарија настапува од позиција на сила и од позиција на навреден партнер, дека ние всушност сме ги навредиле бугарите и затоа велам Бугарија нема да сака воопшто ние да ја сака македонците да ја сакаат Бугарија, зашто тие се чувствуваат многу силни како членка на Европска унија. Тоа не е спорно, меѓутоа јас велам што и се каде е кохезивниот фактор што велам, може да ја смири топката. Значи има неколку фактори кои што може да бидат кохезивни. Прво е она да се разбере дека нашата власт, нашата политичка елита, без оглед дали е власт или опозиција, сите треба да придонесат во тој правец. Мора да инсистираат не само во билатералните односи со Бугарија, туку кај меѓународниот фактор, кај нашите стратешки партнери. Американците пред малку зборував за тоа дека американците се на некој начин доминион во регионот, а дека мирот на Балканот, евроинтеграциите на овие земји од Западен Балкан. Видовте вчера што се случуваше во Србија. Ја знаете цела тоа е друга приказна која каде што повторно гледаме геостратегијата како на терен се делува, дека тие имаат единствено можно влијание од нивна страна врз без оглед што Бугарија е земја членка на Европската унија и што е таму моќна и задна треба да застанат останатите 27. Имаме моќни земји, видовте кои преговара, кои земји испраќаат преговарачи, Британија е исто тука како земја членка на НАТО, многу моќна во регионално и во регионот на Западен Балкан, Косово, прашањето на албанците во регионот. Така што сите овие фактори може да имаат сериозно влијание за смирување на односите меѓу двете земји.
Нас ни треба една мала подадена рака во смисла на тоа македонскиот народ да ги... Иначе, вие можете со политички инженеринг да направите 80 претеници. Меѓутоа, нема голема среќа од тоа. Нема голем чар од тоа. Имате само многу поголем анимозитет. Создавање фрустрации кај мнозинскиот македонски народ, омраза кон Бугарија, сакаме да градиме омраза или сакаме да градиме кон Бугарија добри односи. Зошто имаме добри односи со Србија? Затоа што сме просрби, како што велат бугарите, или затоа што еве Србија после долги години реши да ја прифати Македонската православна црква како автокефална и да му дозволи на македонскиот народ. И ред други пријателски потези од официјален Белград, последна. Значи, ја немам сомнение дека има во Бугарија, има, меѓутоа се уште нема цврста политичка елита, ама има интелектуална, има либерална елита. Има луѓе кои што при одредена промена на власта, повторно сакам да кажам, со сериозно влијание на нашите стратешки партнери, можат да ја доведат бугарската политика на ниво не да направи историска ревизија на својата цела приказна, туку да почне малку поцивилизирано да гледа на она што нас не фрустрира, нашите права како народ кој што е автентичен, македонска историја, македонски јазик, македонски идентитет, да не ја присвојува на начин како што тоа го правела, да речеме, во времето на живковизмот или во времето на... Убаво звучи, но реално тешко ме се очекува. Да. Драган, ти си историчар. Ама ние мораме време да инсистираме на тоа. Затоа што ако не инсистираме, тогаш ништо не сме. Ако ние кажеме не, ние се предаваме. Сега, не сакам да јесте дел од владата, не сакам тој дел да го злоупотребам мисијата. Ми тоа факт е дека оваа влада многу, многу малку инсистираше на овие позиции, додека се калеше челикот. Вие 17-та сега година... да ви откријам нешто. Вие сте од редките што зборувате отворено за ова и во јули бевте овде, дека беше францускиот предлог. И на предходниот премиер. И на актуелниот премиер. Не сакам сега да откривам што тие ми знае. Не е битно, меѓутоа сум им кажал дека ова вие треба да го направите. Имаме од таа страна, имаме одговори дека во смисла, не знам, дека Урсула фон дер Лајен рекла дека за тоа прашање, вие кога ќе станете членка на Европската Унија, прашањето на македонците во Бугарија, тоа што го решите. Мислам, да ви кажам искрено, дали Бугарија го решила прашањето на правата на бугарите во Грција? Има такво? Него ни потегнува. Сакам да кажам дека меѓу европски земји вие не можете да го решите тоа, затоа што тогаш сте рамноправна членка и никој нема да ви дозволи исто во неговиот двор. Уште поарогантно ќе се однесуваат кон тоа. Но велам дека идејата е не ние да направиме клуб, да влеземе во еден клуб, сепак Европската унија е еден привилегиран клуб, да влеземе во еден клуб на арогантни и раскарани меѓу себе народи. Идејата е да градиме некакво добро соседство. На тој начин што ние ќе прифатиме дека историски нашите дедовци биле бугари. Зошто па јас го знам мојот дедо и мојот прадедо, кој што сега ги посети во роднините во Софија. И знам тие кога се доселени таму. И знам дека мојот братучедот на мајка ми, кој што сега е жив, 81 година има во Софија, и вели, до 56 година ние бевме македонци. После рекоа, бугари сме. Добро, нема проблем, бугари сме. Нели? Меѓутоа, целиот овој регион каде што ние живееме во Софија беше населен со 12 до 15 тилјади македонци вика во тоа време. Така наречени бежанци. И сите знаеме дека се тоа македонци. И сите бевме македонци. И никој меѓу нас у комуникацијата не вели дека не е македонец. Друго, па една од надеждите на Бугарија е токму тоа. До 44-та македонци од... Ама не е 44-та. Сакам да ви кажам, они до 56-та ги има во... Добро, во Бугарија, така, додека оставштината на Ѓорѓе Димитров. Оставштината на Ѓорѓе. Меѓутоа, сакам да кажам дека ни тоа не е толку важно. Важно е пред се за нас. Македонија, односно Бугарија, да го прифати македонскиот идентитет. Та не го прифаќа. Во историјата. Зошто не го прифаќа? Ама не мора да го прифати научно во книги, затоа што тоа се нели тези, дилеми и така натам. Треба да не прави сериозен проблем а тоа. Добро е што да речеме, еве се премиерот тоа често го зборува дека голем успех е што ние таа не го спречи сепак македонскиот јазик да стои секаде. Иако напиша нели она срамна изјава ја даде дека не го признава тој јазик, меѓутоа не ја спречи, можела да стави вето и за тоа. И дека е тоа голем успех.
Добро, сега да премирамо и успех. Објективно, меѓутоа тоа е како да ви кажам. Да, вие имате македонска, имате диалектна норма. Вие знаете дека во Софија постојат книги во во Бугарската академија на науките, преводи од македонски книги, каде што пишува, значи превод, превод од западната бугарска диалектна норма. Така пишува во книгата на Бани Зданен. Има и книги, мислам, што е смешно. Што пишува зошто превод од македонски јазик. Ама не, зошто? Ама не, јас ви кажувам, има вакви книги што се смешни. Зашто правите превод од диалектна норма? Не ви треба превод, нели, ако се разбирате? Ако е диалект. Хрватите прават од чакавски превод на, на хрватски јазик. Па, чудно и од хрватски на српски кога преведуваат и обратно, но добро. Оној дел што мене не ми и понатаму ми останува не дојаснат, па ако може малку да ги отвориме картите во некоја смисла, идејата од наша страна е Бугарија барем малку да покаже. Барем малку не, да јас покаже. Јас тоа го велам, јас не знам дали владата се подразбира. Да. Одиме кон тоа. Меѓутоа, денеска госпоѓата Агелер, американската амбасадорка, и самиот рековте што е Америка во случајот, вели: знаеме дека е тешко, но уставните промени се нужност. Вчера го спомнавте господинот Вучич, претставувач на Србија, отворено на телевизија зборуваше, јас многу внимателно го слушав неговото експозе, каде што тој отворно рече: е дојдоа 5 мината и буквално ми рекла: или прифаќаш овој нов договор, или во спротивно нема странски инвестиции, најверојатно има санкции, прекинуваат преговорите со Европската унија. Значи ставена е Србија во тој случај во позиција земи или остави на нешто што е многу болно за неа. На другата страна, сакам да кажам, на другата страна од албанците се бара оставка да прифатат заедница на српски општини. Значи, кога се направи таа паралела, апсолутно огромна предност се дава на албанската страна. Во случај со Македонија и Бугарија, од нас се бара да преговараме, се согласуваме дека уставните измени сами по себе за бугарите во уставот не се кој знае што, меѓутоа импликациите од тоа, затоа што бугарите овдека велат дека не се тие само бугари како бугари малцинство, туку бугари со самосвест, јасна интенција дека целиот народ овде е отворен народ, бугарски народ, тоа е суштина. Тоа е сега. Од дури Бугарија, тоа не е право, нивното, значи нивното право да го негираат македонскиот народ. Тоа е именно, тоа е страшно. Не можете вие да легитимирате идеологија на негатори на одредено малцинство. Значи, ве молам, тоа вие, како сега да кажат, било која малцинство во Македонија, Срби или Албанци, дека македонците не постојат, дека македонците се измислен народ. Па како вие со нив ќе комуницирате? Се подразбираме од тоа, но се обидувам да направам паралела. Јасен е притисок од врз владата, дека треба да се направат уставните измени заради повисок интерес, веројатно, и на нашите стратешки партнери, затоа ќе се согласиме. Меѓутоа, она што се нуди од другата страна е само потенцијална можност дека Бугарија нешто ќе се согласи, а може би и нема. Значи, се наоѓаме во слична ситуација како Србија. Од нас се бара премногу, ни се нуди премалку, а Бугарија има една галантна позиција како членка на клубот, на Европската унија, и како една земја, да не забораваме, пред неколку дена излезе во јавноста дека Бугарија била таа која што еден куп муниција и дала на Украина тајно во првите неколку месеци од војната, да бара веројатно од САД, се разбира, и од Европската унија еден вид повластици во проблемите што ги има со помалиот во случај со Македонија. Знаете, во геополитиката, сакам да кажам, притисокот секако ќе оди против нас. Многу сега да ви кажам неколку, да, апсолутно е точно тоа вашата констатација, затоа што гледате во каква состојба се наоѓа светот во моментов, и она што го зборуваше председателот Вучич, без оглед што проблемот на Косово е сосема различен. Се согласуваме. Таму имаше НАТО интервенција, буквално таа територија се оцепи, призната е како држава и така натаму. Значи, отидени се далеку тие процеси таму, иако е многу тешко за Србија, нели, тоа да го прифати. Сакам да кажам дека од геостратешки причини вие гледате што се случува во светот и навистина сега се луѓето во ровови. Ние денеска имаме ситуација, нас ни беше и презентирано и вчера на таа средба, дека во Украина се чека многу по-драматична војна, многу по-крвава војна од тоа што се случува сега, и дека работите ќе ескалираат, не се знае колку тоа ќе трае, дека ќе се употребува сите видови најмодерно оружје, се разбира, без нуклеарното. Меѓутоа, дека Запад сака буквално да ги изброи на своја страна сите
се зборувам ова е важно повеќе за Србија отколку за нас, затоа што сме ние во тоа трло, ние сме на Запад, односно ние сме со НАТО, со Соединетите Американски Држави и треба да видиме кои се нашите стратешки цели во тој правец. Меѓутоа тоа не значи, тоа може да значи дека во одреден момент не само на македонската влада, туку и на македонската опозиција, кој што гледаме сега главниот отпор, нели, кон уставните промени, некако кон уставни промени персе, туку кон она што може да се случи за денационализација на македонците, односно за бугаризација на македонската историја или за прифаќање на некои историски релативизми, дали па може Гоце Делчев да били бугарин и така натаму, нели, што ќе учат нациите деца утре, да немаме право да ги учиме. Сега да кажам, не само за историјата, и за еднината, и како во еднината ќе бидат третирани актуелните односи помеѓу двете нации, и како ќе биде третирана и македонската нација, не само за историјата, са да појасниме дека и за реалноста, збориме за реалноста. Македонската нација, она што се убедување од Брисел, од Вашингтон, од секаде, е се дека вие нема да имате проблем со етаблирањето на вашата македонска нација и така натаму. Сега, меѓутоа тоа се збор, ние не можеме да знаеме. Никој не може вас да ви даде гаранции ако вие самиот не се борите за тоа. Затоа велам, многу е важно. Го слушав вчера Вучич тоа што го зборува, иако не ја признаваме Косово, нели, како независна држава. Вучич вели, јас ке се борам до крај за српските национални интереси, нели? Тоа што ќе мора на крај некој да го прифати, ја не верувам дека во Србија ќе има политичка елита која на крај ќе го одбие, ќе ги одбие тие предлози. Они ќе мора да прифатат нешто. Дали тоа ќе го направи Вучич, дали ќе си поднесе оставка или ќе го направи некој друг, или ќе гласа народот на референдум, па или ќе има, не знам, собранието ќе донесе одредена одлука. Ако Запад решил тоа да се случи, ќе се случи. И сега во Македонија, да се префрлиме на Македонија. Мислам дека ќе има притисоци врз опозицијата, затоа што гледам дека тоа е геостратешки, не е класичен геостратешки интерес Македонија и Бугарија да направат, не знам, некако, да влезат Бугарите уставот. Туку геостратешки интерес на Америка е овој регион полека да се пацифицира во смисла на европска интеграција. Но многу е важно тоа да се направи со одредена сатисфакција и на македонската страна. Сега сега да кажам, ние мора да добиеме нешто од тоа. Ама не во смисла на тоа ние да добиеме забрзана интеграција. Прво, не верувам дека е можна забрзана интеграција, затоа што знаеме како Европската Унија функционира. Иако Ескобар, сум го слушал во неколку наврати, ја има повторена реченицата дека треба позабрзана интеграција на Западниот Балкан во Европската Унија. И дека тој, дека дури 30-та година него му е далечна. Него на дел на американската администрација. Ама не знам дали е Европа спремна за тоа. Дефинитивно не, тука немаме дилеми. Тоа е проблемот. Ескобар збори теорија, да. А ние во Брисел имаме емпирија која што вели дека најмалку пет земји членки на Европската Унија не сакаат да слушнат ни за 30-та, ни за 36-та година. Проблемот е, прво тие земји има, треба да имаат референдуми за приеми на земји членки од Западна Балканска Европска Унија. Вие кога ќе направите референдум во Франција, сега не знам ако тој референдум се одвива под усмисла дека мора тоа да се случи затоа што војна ќе има, па некако да ги убедат, меѓутоа не може. Инако ако има политички интерес. Вие сите знаете како Кипар беше примен во Европската Унија. Кипар влезе за 9 месеци. Значи за 9 месеци прибега, тоа разговарам често. Пола Кипар. Цел Кипар, оне другото е окупиране. Да, мислам, инако да, цел Кипар да. Фактички влезе. Иако грците беа против договорот. За мир од Обединетите нации што го понуди за обединување на островот. Меѓутоа, Кипар, пазете, Кипар беше руска колонија на руската олигархија и на руското подземје. Пералница за пари на руските олигарси. За каков тип зборуваме на, да речеме, напредна држава во смисла на борба против корупција, организиран криминал, на некакви стандарди европски и така. Што значи дека геополитички се одлуките на и на Европа, затоа што Европа е само дел од евроатланскиот проект, Вашингтон, Брисел, Вашингтон, Берлин, Париз, дел од евроатланскиот проект, и Европа не е, значи, без Соединетите Американски Држави, поготово сега, особено тоа се виде во оваа војна, дека нема да може да гради некаква собствена, односно сега е повеќе во скутот на Соединетите Американски Држави, отколку што била предходно. И од тие причини, сметам дека во таква една констелација геополитичка, дека ќе биде ние многу тешко да
да се одупреме, иако не е спорно дека дека кај нас треба да има прво политички консензус по овие прашања. Меѓутоа, јас инсистирам да не се нарекуваат антиевропски сили луѓето кои што се против уставни промени, чисто поради тој однос на бугарската официјална политика кон македонското прашање. Дека не можеме ние да етикетираме луѓе во Македонија, затоа што македонците, реално македонскиот народ, не е задоволен од тоа што го доби со францускиот предлог. Веројатно, не знам, придобивките во иднина ќе бидат поголеми, може би ќе видиме, не знам, ќе видиме што ќе се случува, но не можеме да ги етикетираме опозиционерите, па и многу македонски граѓани, дека се антиевропејци, затоа што не сакаат да влезат бугарите во Устав. А тие не се против бугарите персе, туку се против односот. Ниту против влез во Европска унија. Ниту против влез во Европска унија. Да се разбираме, да. И тоа е. Овдека, бидејќи ми кажуваат дрежа дека е време за реклами, само уште една работа што би сакал да ја поясниме. Еве една мала индискреција ќе кажам. Денеска сосема случајно се најдовме на исто место јас и заменик министер Димитровски на промоцијата на новата книга на амбасадорот Срджан Керим. И го слушав многу внимателно и неговото експозе тамо при промоцијата, во која што тој без дималку завиткани и избори во Обланда рече светската дипломатија е во кома, мртва е, рече. Така е. Значи, дипломатијата не функционира. Па... И во ставени сме во ситуација кога практично на сцена стапува чистата сила. Морате да се поставите во една позиција и тоа е тоа. Нели ви е страв во случајот дека таа сила која нема потреба од дипломатија во овој момент, од причини кои што немаат врска со нас, ќе направи нешто која што ќе не принуди, еве, ги зборуваме отворно, ќе не принуди да направиме нешто што не сакаме. Бугарија е свесна за тоа, сосема известно, и потоа ќе се влечеме последици од тоа децении на напред. Знаете што, дали оно што денеска го говореше господинот Керим, како искусен дипломат се разбира дека резонира со оно што се случува на денешната политичка сцена, меѓутоа кога е мртва дипломатијата, силата говори. За среќа, во овие региони каде што сме ние, се уште на дипломатски начин се решаваат работите и тоа мислам дека под најголем притисок на американската дипломатија. Таа ја принвенува таа мека политичка, мека дипломатска моќ. Се разбира дека државите кои што се, како да речеме, во однос од Бугарија, Македонија, Бугарија е помоќна држава, затоа што е членка на Европската унија, и таа многу помалку ќе попушти, Македонија ќе попушти малку повеќе. Меѓутоа, сметам дека ние треба да инсистираме дека попуштањето од наша страна не смее да биде на штета на нашиот етнонационално самоопределување, на сметка на историјата, на сметка на иднината на македонската нација во Европската унија, и дека тоа мора да биде почитувано ако бидеме доведени во ситуација да мора да прифаќаме вакви договори. Не знам, сега на крајот на криштата станува збор нели за 80 прсти во парламентот. Ја не сум уверен дека брзо ќе се најдат, дека е многу тешко да почне овој процес во овој период од 2-3 месеци. Денеска господинот Мицковски вели, тоа го кажа за српска политика, меѓутоа го повтори веќе неколку пати, не е тајна, вели овој собраниски состав нема мандат за уставни измени. Тоа е посебно прашање, затоа што ние ниту кога влегувавме во владата како коалиционен партнер, ни беше понудена таква идеја дека ќе правиме уставни промени. И ние како коалиционен партнер не сме се договарале дека ќе правиме уставни промени по одредени прашања. Ниту било во некаква програма на влада ставено. Тоа дојде ад хок. Тоа дојде благодарение нели на преговорите со минатата година и францускиот предлог кога излезе. Фактички тоа беше ад хок прашање, дури мислам дека го измисли Румен Радев, затоа што не можеше да помине на целата декларација во бугарскиот парламент и оние други барања што беа уште порадикални, и дека тој ова го постави како услов за Македонија да ги почне преговорите. Меѓутоа, велам, не е можеби проблем тоа Македонија да го прифати од аспект на нели на правата на бугарите, туку е проблем од аспект на иднината и на историските. Ако ми дозволи да дадам пет рекламите да го завршим овој блок, ако ми согласувам со вас дека се работи за мене за символика. На неколку наврати ми имаат прашано по други телевизии гостувања интервјуа, зошто се плашат македонците да
стават бугарите во уставот за тоа што нема никаков реален проблем и се договориме тука, нели сите, па дури и опозицијата, дури и Мицковски јавно кажа дека лично само по себе не е никаков проблем да бидат бугарите во уставот. Митоа ми се чини дека примерот со Пендиков најдобро го дава одговорот од што всушност се плашат македонците. Македонија може да најде 80 пратеници, да го промени уставот, бугарите да влезат во уставот и потоа да се појави нов случај Пендиков, не знам, криминалци со кокаин, со хероин, со трговци со оружје, кои што ќе бидат натепани, претепани, може би убиени еден ден, ние не знаеме што ќе случи во државата, и само затоа што се тие бугари, утре официјална Софија утре да стави вето на македонскиот влез во Европската Унија, а ние веќе сме го променили уставот. Проблемот е во довербата и таа порака што сите ние толку долго ја очекуваме од Софија, како што објективно, ќе видам прогласам пак од Бугарија дека сум просрпски ориентиран, пораките што доаѓаат од Србија се сосема различни, иако Србија не е во позиција да не оценува за влез во Европската Унија. Едноставно не успеа двете влади во Софија и во Скопје во овие 5-6 години од како почнаа преговорите и првиот договор потпишан, нели, промена, после анекс и билатерални спогодби така натаму, не успеа да создадат и меѓу себе и меѓу јавностите во двете држави една нишка на доверба која што утре ќе градиме пријателство на врзоста на таа нишка. И тоа е најголемата катастрофа. Пендиков е доказ дека не може да заврши конфликтот меѓу Софија и Скопје со влезот на бугарите во уставот, според мене. Јас се согласувам со голем дел од вашите тези дека не може да заврши така приказната, напротив дека сега се заострува после ваков тип на инциденти. Како тие инциденти ќе се контролираат во иднина? Токму, ја мислам дека токму и затоа беа инсталирани тие клубови. Тие клубови беа инсталирани не да бидат за заштита на правата на бугарите во Македонија или за негување на нивните културни, па ако сакате историски, зошто не се нарекува клубовите Гоцин Делчев, Даме Груев, така? Зошто нема имиња токму на тие војводи за кои што тие тврдат дека се бугари? Не, немаме никаков проблем, нека бидат тие, затоа што тие се еве некакви заеднички херои што не поврзуваат без оглед они што ги сметаат за бугари, ние за македонци. И сега тие, значи идејата беше да се испровоцира. Нас не беше, ние бевме уверувани дека тоа не го прави бугарската официјална политика, дека тоа го прават одредени структури. Еве сега е моментот да видиме. Затоа не ме охрабруваат она што го говори и потпредседателката Јотова, министра за надворешни Милков, затоа што тие јаваат токму на тој бран на наводна загрозеност на бугарските граѓани, на граѓаните што се чувствуваат бугари во Македонија. Председателот Румен Радев, видовме предходно, имаше навистина по ретерираше малку во изјавите извесен период. И веројатно тука, ја затоа велам, мислам оти ќе треба да биде потребно многу посилно влијание на нашите стратешки партнери, Соединетите Американски држави. Искрено да ви кажам, јас на премиерот му реков, ако вие разговарате толку често, не со Кристина Агелар, со Шоле, се сретнал 4 пати, со некои други, со Ескобар. Зошто не му кажете дека судот во Благоевград или судот во Софија нека регистрираат две здруженија? Што би било добра символика? Зошто не му каже тоа на бугарите? Ми беше одговорено, па не знам, кажал, ќе му кажам. Искрено речено, да, ја сакам тоа, значи сакам тоа да го видам дека ние се обидуваме дека нашата влада прави се во тие односи, на крајот се разбира оно што го тврди Драган, на крајот сила Бога не моли ако не може една Србија, еден Вучич и така натаму да се одупре на политиката на Запад. Ние иако таму прашањето е сосема различно, не верувам дека една мала Македонија без оглед дали е власт или опозиција ќе може да оди контра стратегиските интереси на нашиот стратешки партнер. Ако се тоа стратегиски интереси. Ама ние можеме со нашето однесување и со нашите барања постојано да инсистираме на заштита на нашите национални интереси. И мислам дека тоа е легитимно. Ние не бараме нешто сосема друго. Бараме Бугарија да се однесува кон нас како кон луѓе кои што имаат собствен идентитет со историски континуитет. Ништо друго. Како кон луѓе, не може така. Овде кога ќе побараме пауза за реклами, чисто како за крај на овој блог само да кажеме дека во Бугарија дефинитивно не може да се состави влада и со само известно ќе има нови пети избори поред, што дополнително ќе ги обремени сите односи.
Разговараме со заменик министерот за локална самоуправа Зоран Димитровски, се враќаме по рекламите. Продолжуваме со разговорот со заменик министерот за локална самоуправа господинот Зоран Димитровски. Потрошиме многу време на темата поврзана со Бугарија и уставните измени. Се разбира, мораме да завршиме барем уште две теми. Едната, накратко, ако може да ми дадете коментар, господине Димитровски, во Украина е војна. Среде војна, новинарите откриваат скандали на владата, на министрите, на други функционери, со наплакање повеќе пари отколку што е потребно за набавка за војската, собирање повеќе средства отколку што треба, значи класични корупцијски скандали во среде војна, земја која што се бори за преживување во војна со Русија, не со некој тамо, има сила, има енергија украинската држава да ги смени овие функционери и да направи чистка во ситуација кога се борат на живот и смрт. Во Македонија американците постојано порачуваат. Корупцијата мора да ставите под контрола. Тоа е клучно прашање. Ова порека слушаме денјаноки од нив. Денеска Агелер рече дека ќе има листа, може би повеќе лица ќе бидат на неа, може би повеќе листи дури. Меѓутоа, ние се уште не гледаме некаква реална реакција. А ние сме во мир, ние се бориме за влез во Европската унија. Знаете што, американците не можат да ви го водат судството. Не можат да ви создадат... Тие може да ви помогнат да создадат институции, инсистирале, нели, долги години давале многу средства и видовме на крај какви се резултатите од нашите институции на прогонот, од обвинителството и судството. Меѓутоа, прво, тука се работи за еден систем, генерално. Ако вие имате обвинител кој што го предлага и избира парламентарното мнозинство, значи дека обвинителството е под политичка контрола на владеачкото мнозинство. И тука веднаш завршува приказната. Мислам, можете и за судството слично да говорите. Значи, ако вие немате отпорни, кредибилни институции кои што се и со начинот на избор имаше еден предлог, нели, меѓу Заев и Мицкоски дури, дека опозицијата ќе го бира обвинителот после две години, не се случи тоа. Зошто не направиме таков човек? Зошто не го промениме системот во таа смисла да или обвинителот го бира опозицијата, или да биде да оди на, да речеме, избори, или да оди на некој многу поинаков, да речеме, со двотретинско мнозинство да се избира во парламентот. Ако сакаме вистински прогон да видиме и да избереме личности кои што се со интегритет. Но велам американците, тие ќе направат листа. Видовме ние многу луѓе и други кои што биле на американските листи. И во актуелната власт има луѓе кои се и од предходната, значи и од... Бушковски, Тачи, да. Груевски и Мјалков. Значи, видовме и... Еве сега, Мјалков има судски проблеми, меѓутоа други ве нема. Тоа не значи вие дека како сте на црната листа на американците, дека вие ќе има против вас прогон во Македонија. Зашто нашите институции нема да имаат право да одат во Соединетите Американски држави, евентуално ќе им биде запланета имото тама. Ако се на таа некоја листа, зависи чија листа ќе биде во прашање. Дали на State Department, дали да некоја друга американска институција. И сега, во тој контекст, ние мораме нашиот систем да го средиме. Не е доволно само да повторуваме како папагали дека треба да дека треба да почне сериозна борба против корупцијата и организираниот криминал. Корупцијата е секогаш врзана со власта. Без оглед, ние не можеме сега... Само единствено се плашам. Не би сакал американската, бидејќи тоа е символична листа. Нели? Што вие, еве, на неја веројатно ќе има некои личности, веројатно може би поврзани со власта, нешто споменуваат луѓе, некои близки до... албанскиот коалиционен партнер и така натаму. Но се плашам таа листа да не се злоупотреби за личности кои што ќе се поврзат со отпорот кон, да речеме, европеизација на Македонија во контекст на уставните промени. Не би сакал да видам таков резултат, затоа што тоа значи веќе политичко етикетирање. Мислам дека Соединетите Американски држави како сериозен стратешки партнер ќе ја задржат својата улога на стабилизација на регионот и на прогон на вистинскиот, автентичните случаи на организирани криминали и корупција, кои што се секогаш поврзани со власт. Така, се согласуваме тука. Немаме многу време. Да. Јас мислам дека не треба на никаков начин да има злоупотреба на црната листа за било какви луѓе кои што не се дел од организиран криминал, да бидат ставени таму заради некаква пресметка. Па не, имаше во тоа на Бајден едно од неговите, нели,
обраќање на почетокот на мандатот дека на Западен Балкан ќе бидат и на оние што ги попречуваат и демократските процеси така натаму, па тука беше ставен и нели Додик потоа отиде на црната листа поради други прашања поврзано со Русија и така натаму. Да, да. Но тоа е... Ајде, немаме многу време. Можеме ли на кратко на крајот на емисијава околу проширувањето на владата? Известно е веќе дека Алијанса е пред влез во владата. Вие како Демократски сојуз или да речам вие како партии во владата кои што имаат 8 пратеници. Да, да. Заедно зборам тука со ЛДП, заедно со НСДП, други помали партии. Повеќе партии имате 8 пратеници, а освен вас како заменик министер за околна самоуправа, не знам дали има оваа групација да речам. Па ЛДП има министер, да, ЛДП има министер со двајца пратеници. Така, исто од локална самоуправа, да, така? Да. Меѓутоа другите немаат. Ние како 8 претеници можевме да бараме да се собереме заедно и да бараме да речеме дајте тројца претеници, тројца заменици, 30 министри, 30 директори, значи так, Алијанса да. Има 8 така претеници, да. Исто колку вие добиваат или бараат 3 министерски места и не знам директори и заменички. Да ви кажам на кратко и телеграфски зошто сметаме дека е лоша и штетна ќе биде влегувањето на Алијанса за албанците во владата. Вие директно не се засегнати како Демократски сојуз? Па, не знам. Не знам да ви кажам. Може би нас не ни е сообщено нели, на крај што ќе бидат последиците. Меѓутоа ни е речено дека другите коалициони партнери нема да страдат. Ние баравме од премиерот, дури и на вчерашната средба, дека бидејќи нашиот став е, ако се проширува коалицијата, дека не може тоа да биде на штета на етничкиот баланс, односно да се прави дополнителен дисбаланс. Бидејќи и сега е направен дисбаланс, имаме 8 министри албанци, 8 министри македонци, што не одговара, ако сакате, ниту на она што значи Охридски рамковен договор, односно на Бадентеровото правило, на правичната застапеност, амандманот 6 на Уставот и така натаму. Меѓутоа, тие велат, не, ова е политичка влада, може да има повеќе министри албанци. Не можете вие да имате политичка влада и Бадентерово правило, или едното, или другото, затоа што на крајот на краиштата и да имате политичка влада, во неа се етнички партии на албанците. Етничките партии застапуваат етнички национални интереси, не застапуваат идеолошки интереси на сите граѓани во Македонија. И од тој аспект гледано треба да има соодветна и правечна застапеност, да не биде на штета на македонците. Од премиерот ни беше ветено дека нема да оди на дисбаланс. Ке видиме, не знам, дека ако излезат доволно, ако излезат, да речеме, не знам, ако се случи таа реконструкција, сега прво не знаеме, да се уште се преговори, ако излезат двајца или тројца министри албанци, ако влезат двајца или тројца министри албанци, ќе излезат двајца или тројца министри албанци. Дека нема да биде на штета на етничкиот баланс или дисбаланс во владата и дека тој води грижа и сметка за тоа. Втората работа која што јас сметам дека е штетна е по однос и на демократските процеси. Па вие гледате што остана во албанската етничка заедница, сите политички партии влегуваат во власт. Значи губи Беса, да. Да, Беса, меѓутоа Беса е партија која што е еден беше поделена на крајот на две алтернатива и Беса и сега се рекуперираат, па победија во Тетово и така натаму, прават нешто напори, меѓутоа албанците ја губат опозиционата битка во Македонија. Алијансата за албанците беше една од сериозните политички партии која што забележуваше на владеачката ДУИ. И значи, албанците губат како граѓани во Македонија опозицијска партија и губат во делот на демократијата. Натаму губи битката против организираниот криминал и корупцијата. Зошто? Затоа што ние до сега гледавме, нели, тоа што го тврдеше Алијанса, дека се во ДУИ се корумпирани и така натаму. И сега ќе станат дел од владата. Тие велат, со нашето влегување во влада, ние ќе ја засилиме битката против корупција. Како ќе ја засилите кога вие доаѓате утре и ќе барате одредени места и позиции и вие против својот коалиционен партнер ќе работите и натаму ќе зборувате во јавност дека е корумпирана политичка партија? Значи, не може да се засили туку со комотно парламентарно мнозинство, тоа е инаку единствената причина зошто треба Алијанса да влезе во владата. Официјално кажана од владачкиот СДСМ, дека ќе имаме функционално собрание. Сега немаме функционално собрание. Со 72 претеници ќе имаме навистина, ќе можат и тројца да нема, па ќе се надоместат, ќе поминуваат полесно одредени закони, ќе има кворум постојано и тоа е единствената прагматична цел зошто би се проширила владата. А скриените цели се за тоа, искрено да ви кажам, нели она што го зборува и постојано и колегите од Алтернатива,
резервна гума да бидат на Али Ахмети, да ги спасат неговите министри од интерпелација поради огнената група која што може да ги предизвика во парламентот и така натаму. Меѓутоа, јас сметам дека на крајот дури и Дуи ќе бидат губитници од оваа приказна. Зошто? Затоа што ако Алијансата влегува во владата да биде резервна гума на Али Ахмети, значи за да ги надомести огнените кои што се спротиставуваат, во тој случај Али Ахмети ќе ги изгуби огнените. Со губење на огнените кои што имаат сериозно влијание во политичките структури на таа, во партиските структури на Дуи, во суштина прават нов алтернативен политички субјект. Ако се оддалечи тие луѓе, ако се оддалечат од Дуи, може да направат нови листи и Дуи да има сериозни последици за наредните избори. Така што сметам дека... Или може би токму тоа е планот на Дуи, да ги елиминира Изет Меджити, Муса Џафери... И што ако ги елиминира? Па тие се силни на терен. Тие имаат влијание во политичките структури на Дуи. Тие не се луѓе... Но, Жоро, добро ги познаеш работите. Знаеш дека сите луѓе, како и од ВМРО, сите што излегли од ВМРО, сите што излегли од Дуи, сите им завршила кариерата. Тоа се случи со Гзи Мострени. Меѓутоа, ја ги следам и албанските аналитичари што пишуваат и што зборуваат. Дека овие луѓе не се било кои. Имаат неколку градоначалници, тројца, еден бивши градоначалник, двајца актуелни градоначалници, имаат цели општински совети, заедници и така натаму. Да не заборавиме дека Изет Меджити беше човекот што го обезбеди парламентарното мнозинство која го фактички го донесе паратеникот од БСА да гласа кога требаше да падне Кастриот Реджепи. Кастриот Реджепи. Така што меѓутоа да завршам со уште една две реченици дека со влегувањето натаму на алијанса во владата не е само проблем етничкиот дисбаланс во контекст на, да речеме, министри. Еве, да речеме дека ќе остане истиот баланс. Вие веднаш слушате дека тие бараат, не знам, 30 директори, што подрачни единици, што ова, дека бараат 200-300 вработувања. Значи, прво, губи планот за реформи на државната администрација. Имаме дополнителна партизација. Имаме нов коалиционен партнер кој што со нови апетити. Ние не се задоволени апетитите на другите. Ние вчера имавме состанок и со генералниот секретар. И нашиот став околу кадровската политика беше јасен. Господинот Павле Трајанов им каже отворено. Луѓе, за каква кадровска политика за пополнување на работни места вие зборувате? Дајте односно направете да сите вработувања бидат независно од политички списоци. Дајте им луѓе, затоа што точно е дека има и партиски луѓе кои се квалитетни, така? Ама нека си конкурираат и тие за одредени работни места по институции. Зошто ние имаме да делиме некаков колач? Заборавете ја таа приказна. На крајот на криштата сега сме пред крај на мандат една година. И сега да имаме дополнителен коалиционен партнер кој што сега ќе бара, не знам, 200-300 работни места. Па ти имаме... информации се за многу повеќе, не пример, се за 200-300. Да. Добро, јас карикирам, може би и повеќе се. Не карикирам, тоа беше напишано, оваа бројка беше напишана во некој од медиумите на албански јазик. Така што сметам дека никој нема да крај да има никаков ќар, а најмалку европската евроинтеграциите, затоа што влегувањето на алијанса за албанците во владата ништо нема да направи на планот на евроинтеграциите. Освен што ако се оствари идејата дека е ова европска коалиција и ако тоа се злоупотребува пропагандно, само дополнително ќе направи поделби меѓу македонскиот и меѓу фактички граѓаните, оние што се, еве, условно речено, не се за уставните промени, и тие ќе бидат дополнително етикетирани дека се неевропејци. Ако некого насила му велите дека е неевропеец, зошто тој би гласал за уставните промени? Зошто тој би поддржал уставни промени? Па и политички. Влезот на сите албански политички партии, освен БЕСА, во владата, е поен плюс за ВМРО-ДПМНЕ, кој што ќе има многу добар наратив да каже, еве ги, сите се собраат против ВМРО-ДПМНЕ. Искрено да ви кажам, тој тип на изолација на опозицијата и етикетирањето дека е таа неевропска, тука има една мала разлика, дали ми деме левица е нешто по-радикално, ВМРО-ДПМНЕ е да не биде заложник на левица и така натаму, мислам дека таа пропаганда не минува, затоа што проблемот затоа велам не минува. Дури се прави услуга на ВМРО-ДПМНЕ. Јас постојано велам дека владата мора да работи на прво сега го имаме овој скрининг процес и така натаму. Ние го испуштивме, буквално не беа, треба да бидат сите он борд, што се вели. Нашата заедничка цела да станеме членки на Европска унија. Ма ние имаме проблеми не во тоа како ќе се
значи како ќе ги исполнуваме стандардите, иако и тука имаме проблеми, затоа што се случуваат одредени работи, корупција, организиран криминал, меѓутоа имаме сериозни проблеми во однос на тој француски предлог и оно што ни е понудено како преговарачка рамка. Тоа да, може би е таа непроменлива во смисла на еве преговарачката рамка мора да се оствари, вклучително со меѓутоа тоа не значи дека ние не можеме да најдеме одреден консензус како политички партии, како политички елити, како граѓани и власт и опозиција да се бориме за интересите на мнозинскиот народ во Македонија. И за тоа мора да има консензус. Не можете вие да го етикетирате без оглед дали е Христијан Мицкоски. Па не верувам дури дека Апасиев, освен ако нема некои информации дека на вистина руски структури финансиски стојат за него или разузнавачки. Ја не сум видел тоа до сега. Меѓутоа треба јасно да се каже. Тој човек премиерот на пресконференција кажа дека постојат такви информации, дека има, не кажа за кого. Јас не знам, што е многу, беше многу несериозно до А затоа што пазете тие граѓани, значи има тоа е човек што има за себе големо гласачко тело. Тоа не е мало гласачко тело по анкетите. Не знам, може би 6, 7, 8 претеници, не е битно, може би и повеќе. Ние не знаеме што ќе се случи. И сега, јас во моите разговори искрено речено и со странски амбасадори, и со американците, со сите им велам. Вие сакате да помогнете, фактички со овие процеси што ги правите, радикалните структури во Македонија да добиваат на цена. И ако, вие, значи, со вашето однесување, левица ќе јакне. Ако Македонија не, ако не и помогнете на Македонија, ако не ни помогнете на сите нам, да имаме да ги штитиме ние националните интереси, да оваа влада застане на не само владата и опозицијата заедно, меѓутоа да ги оствариме нашите европски, да речеме, идеали и така натаму со рамноправен однос во односите со Бугарија, да имаме некакви отстапки и од бугарска страна, подадена рака, политичка волја која што ќе биде прикажана, вие помагате левица. Со туркање на уставните промени и етикетирање дека се тоа неевропски сили, не помагате. Не им е гајле на луѓето што ќе гласаат за левица, дали некој ќе ги етикетира дека биле неевропски структури. Тогаш велам дека вие ќе бидете одговорни за производство на радикални, ако сакате, и пропутиновски, проруски структури во Македонија. Вие ќе ги произведите идеолошки, не заради тоа што Русија стои зад нив. Да, тоа е една енигма која што и мене не ми јасна. Јо дека само како за крај изјавата на господинот Таравари сега пред кратко време, вели во изјава, ако имаме гаранции дека може да се постигне бројката од 80 гласа, тогаш може да почнеме преговори, ако не ќе размислиме и ние, не сакаме да го рискираме нашиот рейтинг. Тоа е сега изјава? Да, ова е сега информација од пред 15 минути. Мислам дека и предходно имаше таква изјава Таравари. Ја не го разбрав контекстот таков, дека прво ќе бара да има 80, па потоа да донесе одлука дали да влезе во влада, затоа што тие, зашто 80 ги нема. Ги нема. Мислам дека е тоа повеќе изјава на господинот Таравари насочена кон своето членство, затоа што и таму има отпори на дел одредени структури. Па не ги крие. Да, и таму има, и тој ги кажа дека има разноразни гласови, дека не треба да влегуваат во власт, што се опозицијска партија и сега ќе ги до наредните избори, без оглед што они би добиле одредени бенефиции, вработувања, директори и така натаму, може би бизниси, не знаеме, дека како опозицијска партија која се борела против ДУИ во албанскиот табор, ќе изгубат многу. И веќе еднаш кога беше во владата, да, беше избркано таму. Да, сериозно. Значи, тој ќе направи многу сериозно. Значи, ова е не е ни во интерес на самата алијанса за албанците. Но мислам дека приказната со 80 е само една символика, една флоскула, едно фрлено, ако можам така да кажам, парола во јавноста кај неговото гласачко тело, дека еве ова е причината, ние сега обезбедуваме 80. Исто како што кажа Кастрио Треджепи, дека жена му гледа на телевизија, го видела Макрон. Меѓутоа, да, Макрон кажа дека ќе станеме членки на Европска унија. Да ви кажам искрено, јас би сакал овие процеси навистина да бидат што пред се прво, што помирни во Македонија, да немаме типот на инциденти, без оглед дали е тоа тепачки претепувања. Или обвинувања, или етикетирања. Не, меѓутоа, би сакал да влеземе, иако се плашам дека нема да биде оваа година толку мирна во оваа смисла, но апелираме и како политичка партија и во односите со поголемиот политички партнер да ги намали политичките тензии во Македонија. Да не правиме конфронтации на национална основа во смисла на меѓумакедонска зборува. Дека ние имаме иста цел.
иако албанците го почитуваат тоа, да не бидат сега тие се демек за Европската унија, мнозинскиот народ во Македонија зашто е? За Путине? Мислам, смешно не, добро, е тоа. Тоа е, да. Тоа е смешно. И драго ми е што го човек од владата го кажува тоа. Тоа е патетично. Смешно, а упорно инсистира се да само на таа реторика. Не, ние дека... кажаме дека е погрешно, не смеете да ги делите. Не мисли, ја мислам дека дури се да само, дека тоа му е наметнато во одредена пропагандна војна од некакви пиар структури и дека тоа дури не е ни американска направија, што би кажале Кавадарчани, дека е тоа погрешна тактика пропаганда, која што на крајот ништо нема да им донесе. Ако анализираме високи функционери во СДСМ, ќе видиме дека тие имаат многу поблиски врски со Русија, отколку било кој друга опозицијата, но тоа е прашање за друга емисија. Да. Жоро, благодариме што беше вечерва овде, благодариме за искреноста, навистина не очекував да бидеш толку искрен околу позициите и на Демократскиот сојуз, па и во владата, за разговорите што таму ги водите. Повторно се надевам дека ќе бидеш гостин во Заспи, ако можеш, во емисијата, во телевизијата, која што беше прогласена од Ахмети и од Ковачевски, за чувствуваш дека сме ние некаква партиска испостава. Да, јас им кажав, не стигнав со Дуи да разговарам, ама на СДСМ им кажав дека погрешно е да се отвара било каков фронт со новинари и со медиуми. Иако знам дека еве против вашата телевизија имаше и за одредени други некакви наводно нелегални даночни активности, процеси, меѓутоа велам дека не е добро, дека е погрешен чекор од политичарите да се расправаат со медиуми без оглед каков тип на уредувачка политика имаат медиумите. Ако вие препознаете дека некаде има незаконско работење, повелете, гонете го незаконското работење, меѓутоа новинарите немаат врска со тоа. Слични такви тези застапува во времето на еден телевизија. Ако Велија Рамковски треба да одговара за одреден криминал, нека одговара Велија Рамковски. Зошто? Зошто го затварате етерот на таа телевизија? И тука бевме на иста позиција. Тоа, тука да. На иста. Благодариме уште еднаш, почитувани гледачи, тоа беше се за вечерва. Верувам дека сте задоволни од овој издание на Заспи, ако можеш. Утре во 15 часот е репризата на оваа емисија, утре вечер во 22:30 повторно со мене и со Горан Момировски. Имајте пријатна ноќ.